ината 230 деца на улица во 17 градови во Република Македонија, при што симптоматично е тоа што најмалото дете на улица беше старо само неколку месеци, а додека највозрасното е до 17 години. Надлежните институции се уште не создадоа соодветен механизам кој што може целосно да ги заштити и да создаде услови за остварување на правата на оваа категорија на деца.